делот на Фариш до Дреново, зборуваме сега за постоечкиот пат. Веќе ме изведувачот несен во работа, поставена е сигнализација, очекуваме доколку временските услови дозволат, одма да почне со работа. Веќе дел од изведувачите, надзорите, од оние кои што сме информирани, зборуваат дека тоа ќе почне. И остануваат две клучни работи кои што се битни, а тоа е продолжението од Фариш до Прилеп на постоечкиот пат од 23 километри. Исто така да биде тендериран некаде во јануари месец или почетокот на февруари, се со цел да наредната година биде исто така имплементиран, односно биде завршен. И она што е уште поклучно, а тоа е експресниот пат, значи се прават завршни подготовки за објавување на тендер за преостанатите 65% кои што треба да се направат од Фариш до Дреново. Значи тоа е некаде нашите очекувања се дека или до крај на оваа година или на почетокот на наредната година ќе биде објавен тендерот, за да веќе од март, април месец продолжи со изградба и со добра работа очекуваме дека за година дена тој дел на патот ќе биде направен. Паралелно се работи на патот од Градско до Дреново, така да за година, година и нешто очекуваме дека експресниот пат ќе биде комплет завршен.